Борко, нашиот пласман веројатно ќе биде најдобар во историјата на светските првенства, меѓутоа тоа не ги задоволува нашите амбиции. Не успеавме физички и ментално да се подготвиме и да го спроведеме мечот како што го планиравме, пред се во одбраната, бидејќи словенците постигнаа премногу голови. Па добро, мислам дека ако бидеме реални, мислам дека Словенија беше подобра уште од самиот старт па до крајот. Мислам дека лично за себе ова е еден од моите полоши настапи во репрезентативната кариера, така да заслужено победија, има подобар голман, подобра одбрана и треба да им се честита тоа. Нема што многу да се каже, многу да се филозофира. Тоа е тоа. До целта олимпијада имаме и втора шанса. Сѐ уште е рано да се размислува за опциите на Европското првенство, треба таму да се квалификуваме, меѓутоа како да го надградиме ова што го направивме тука, пред се во одличната групна фаза? Па добро, веројатно ова некои ќе го сфатат како трагедија, можеби е трагедија, меѓутоа ние денеска исто така треба да бидеме искрени да кажеме дека не заслуживме победата. Значи од одбраната до нападот, до голманите посебно и така да тоа е тоа. Дали ќе се надградуваме или ќе се уназуваме, тоа ќе видиме како и колку ќе извлечеме поуки од цело.